Ако те пронајде ова видео, знај дека денеска ќе решиш проблем. Денеска, 13.1.2026 година, некој од вас кој што ќе го пронајде ова видео, ќе реши огромен проблем, ќе исцели и ќе затвори едно поглавје од својот живот. Енергија каде што и ќе продолжи во својот живот со една нова енергетска врата која што му ја отвара универзумот. Овие се врати, да, но овие се врати на вашата свест, енергија каде што некој денеска ќе треба да направи последен чекор од својот проблем кој што ќе треба да го реши, дали ќе биде во негова свест токму наменета, да. Енергија каде што некој денеска ќе исцели комплексен проблем во самиот себе, во својот енергетски дел, каде што и својата интуиција ќе биде во енергија да ја направи уште поголема и да ја достигне својата цел во донесување на битна и важна одлука во својот енергетски живот. Денеска некој ќе направи храбра одлука, ќе превземе огромна акција, како и своите предци што ги имал во својата енергетика или пак во својот код на енергија. Некој денеска ќе биде во сочувство со љубов, ќе дава љубов и ќе прима љубов. Денес некој ќе одлучи да ја исцели својата интуиција, да биде во енергија интуитивност, интуитивно да прими и даде љубов, да згрижи, да сочувствува или пак да подигне енергија на некоја болна енергетска точка во неговата комплексна енергија. Денес некој ќе реши проблем кој што неговите предци не го решиле во изминатите енергии. Денес некој ќе се прости со својата стара верзија на себе и ќе влезе во една нова верзија, а таа верзија е дека ќе ја исцели својата интуиција, ќе го исцели своето срце и ќе влезе во една енергетска вредност во својата енергетска биоритмика. Денес некој ќе реши да биде во сочувство со универзумот, да работи по универзумски правила и ќе реши проблем со самиот себе. Денес некој ќе биде во енергија да се запознае и дознае себе си, да излечи своја интуиција, да поткрене својата интуиција и да биде во енергија да дознае и спознае за својот проблем кој што и неговите предци не можеле да го решат во претходниот период. Енергија да некој денеска ќе биде во свое свето засолниште, односно своето свето засолниште, својата будност, некој денеска ќе се разбуди, ќе биде во енергија да биде разумен, да донесе разумна одлука или пак да исцели разумност, енергија да се пробуди, да влезе во своето засолниште, свето засолниште, каде што и ќе биде во енергија да сето ова го поткрене и го заврши како еден енергетски дел. За други пак од вас ќе биде во енергија да некој денеска патува во некој свето засолниште каде што токму неговата интуиција ќе биде во енергија на напредок, тогаш ќе му се отвори енергетската чакра за интуитивност, ќе исцели проблем каде што и ќе треба да донесе битна и важна одлука. Ајде да видиме и што уште друго. Денес некој ќе ја запознае својата сродна душа или пак самиот себе ќе биде во енергија да запознае своја сродна душа и ќе биде во енергија на радост. Денеска некој ќе се радува толку силно и толку јако, затоа што самиот себе се покренал, завршил една долгогодишна енергетска вредност за самиот себе и ќе затвори еден огромен комплексен енергетски дел, каде што и излегува од временската машина и влегува во Divine Matrixот енергија, каде што некој денеска се среќава сам себе, си ја среќава својата сродна душа и ќе биде во енергија на радост. Уживајте во денешниот ден, енергија да бидете сите во своја интуитивност, да сакате, да љубите, да бидете во енергија љубов и не заборавајте, ширите позитивна енергија. Се гледаме во наредна порака. Поздрав!